Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Еве што ќе гледате вечерва. Дали радиоактивниот отпад од Италија требало да заврши на скопската депонија Дрисла? Во 2016 година, согласно таа една афера што постоела, објавена во албанските медиуми, имало барање од Дрисла за увоз на отпад, Министерството за животна средина ја одбило. Истражувавме, која е вистината за печката за медицински отпад? Фамозниот инсенератор со кој Дрисла согорува медицински отпад, всушност не е ништо посебно. Само го има тој стручен назив. Но дали и колку загадува? Сеси машине, мија ономасија, ерга омдес, по са исхи ена диолон, ке са хрисимопиите ке апо туз гитонес, ма што ешутерикотус. 360 степени во Атина пред Нимиц да излезе со рамка за решение и пред средбата Заев Ципрас. Кој ќе пресече дали приведувањето на претениците беше законско? И не само што ништо не се случи, туку МВР не кажува дали ќе преземе било што по препораките од Народниот правобранител. Народниот правобранител пак не сака да ги коментира постапките и изјавите на министерот за внатрешни работи. Дали уставот е тесно скроен? Политичкиот судир ја остави Општина Гостивар без буџет. Ако повторно не се стави буџетот во на дневен ред, ќе мораме да одиме на нови избори за советници. Кочничар на сите работи во овој момент е градоначалникот Таравар. Целата влада им е благодарна на нивната контрибуција и се што одработија. Не тапшаат по рамо и не викаат дека супер нешто сме сработиле, кога ништо не сме работеле. Саботажа. Останете на Алсат, се враќаме по кратка пауза. Гледате 360 степени. Која е вистината за скопската депонија Дрисла? Дали е таа еден од најголемите загадувачи на воздухот во Скопје? Зошто печката за медицински отпад е оставена без филтри, речиси, две децении? Чија е одговорноста за тоа? Ова се дел од прашањата по чии одговори трага колегата Зоран Јовановски. Заменик министерот за животна средина Јани Макрадули обзнанува дека во 2016-тата, кога медиумите во Албанија пишуваа дека радиоактивен отпад од Италија е на пат кон Дрисла, од скопската депонија на вистина барале дозвола за увоз на отпад, но не ја добиле. И уште нешто. Ако е точно дека од нова година не работи печката за медицински отпад, тогаш што им смрди ноке на батинчани? Ова е Дрисла, единствената депонија во земјава која исполнува минимум еколошки стандарди. Но по проверките на надлежните, Дрисла стана асоциација за загадувањето на воздухот во Скопје. Во овој недограден објект, уште пред неколку години, требаше да има нова современа печка за согорување отпад. Но наместо тоа, медицинскиот отпад од земјава речиси две децени се согорува во соседниот објект, кој наликува на гаража за автомобил во кој е сместена старата печка. Фамозниот инсенератор со кој Дрисла согорува медицински отпад всушност не е ништо посебно, само го има тој стручен назив. Инаку се работи за обична голема задзидана печка која користи нафта како гориво. Нема никаков филтер, а ако га работи со полн капацитет, од оджакот што се издигнува само неколку метри над објектот, излегува црн и густ чад. Уште при првата инспекциска контрола пред повеќе од еден месец, кога мерењата покажаа дека печката загадува над дозволеното, директорот на Дрисла изјави дека тоа не е неочекувано, бидејќи печката е дотраена. Во тек е набавка на нова. Ќе бидеме среќни ако некаде крајот на јуни, почетокот на јули ја пуштиме во употреба, таа ќе биде согласно европските директиви. Да не забораиме, ова печка е донација од Обединетото кралство во 2000 година. На ова се сеќава професор доктор Михаил Кочубовски од Институтот за јавно здравје. Раскажува дека всушност печката сме ја добиле 1999 година, за време на Косовската бегалска криза, кога во камповите со бегалци се собирале големи количини медицински отпад. Размислувавме што да правиме со тој медицински отпад, кој е ризичен по здравјето на луѓето. Кој е многу опасен, тој е опасен отпад.
и мораше да биде решен. Имаше предлози како да се реши и ние побаравме помош од Светската здравствена организација да го решиме тој проблем. Имаше неколку предлози. Најдобар предлог беше да добиеме инцинератор, печка за согрување на медицинскиот отпад. Кочубовски вели дека во 99-та година печката ги исполнувала британските еколошки стандарди. Но откако завршила бегалската криза во 2001 година, европските стандарди биле унапредени, па британскиот весник Guardian ја опишал печката како токсичен подарок за Балканот. Раководството на Дрисла најави купување нов инсенератор уште во 2012 година во едно од промотивните видеа за депонијата. Токму нов инсенератор ќе биде една од инвестициите во наредниот период во депонијата Дрисла. Новиот инсенератор за согорување на опасен отпад, кој претежно ќе согорува медицински отпад, има капацитет од 1600 тони годишно, за разлика од сегашниот инсенератор кој има околу 600 тони. Градоначалникот на Скопје Петре Шилегов очекува допрва да се истражи зошто и по 6 години нема таква инвестиција. Индикативно е зошто тоа досега не е направено, имајќи во предвид дека градот се јавил како гарант за набавка на нова печка во 2012 година со давање на меница во висина од 700.000 евра. Зошто од 2012 до 2018 тоа не е направено, ќе видиме во некои други постапки веројатно. Откако Дрисла беше казнета со 8.500 евра поради испуштање токсични материи во воздухот, доби рок до крајот на февруари да постави водени филтри на оджакот, а до почетокот на летово да го инсталира современиот инсенератор. Печката сега смее да работи 8 часа дневно, но само кога загаденоста на воздухот во Скопје е во рамки на нормалата. Од Државниот инспекторат за животна средина велат дека не можеле да и наложат на Дрисла повеќе да не го користи стариот инсенератор, зашто со тоа би се нарушил системот на управување со медицински отпад. Во земјава нема друга опција за негово уништување, па ова било неоптимално решение. Дрисла, доколку не ги исполни задачите, ќе следи многу поголема казна во однос нова и ќе дојде до, најверојатно, до затварање на инсенераторот. Значи, следната казна е по закон за животна средина, каде што спаѓа во трета категорија и казната се движи над 100.000 евра. Дали сте во позиција да едноставно не можете да превземете по-строги мерки, затоа што на друг начин ќе не можеме да се справиме со медицинскиот отпад како земја? Решенијата што ќе ги издаде инспекторатот ќе бидат согласно закон. Веќе се работи на решенијата од предходниот надзор што се донесени. Можело да се стави гори филтер, можело да се набави нов инсенератор, можело тоа да се направи. Зошто не се правило, уште еднаш ќе кажам, не знам. Меѓутоа, во иднина ви гарантирам дека инсенераторот нема повеќе да загадува. Од инспекторатот треба да му ја предаде документацијата од надзорите на Дрисла на јавното обвинителство, откако тоа реши да истражува дали Дрисла сторила кривично дело загадување на животната средина и природата и кој е одговорен за тоа. Доктор Кочубовски е автор на упатство за управување со медицински отпад и учествувал во изборот на локацијата на која пред речиси две децени бил поставен инсенераторот. Тоа е локација одбрана некаде 14 км од Скопје, југоисточ. Не е населена зона. Значи тоа беше преземено во обзир. Има доволна заштитна зона меѓу депонијата, т.е. каде што е сместена, инцинераторот и самото населено место, т.е. градот Скопје. Така да има безбедно расстојање. А што е најбитно, Скопје има доминантни ветрови се северозападни. Значи дуваат северозапад кон југоисток. А тоа е негде на југоисток. Според Кочубовски, количеството јаглероден моноксид, сулфур двооксид и прашина што ги испушта печката не се голема закана за Скопје, но во услови на енормно загадување на воздухот, сепак смета дека е потребна современа технологија за горење опасен отпад. Ние баравме да биде набавена нова печка и учествувавме чак во тие спецификации за тендерската постапка уште пред X години. Првиот тендер кој беше преку Министерството за животна средина и просторно планирање. За жал тој тендер пропадна, беше поништен. После тоа имаше обиди за втор тендер. Колку што се сеќа, ништо не испадна, па после градот Скопје ги преземе пред некоја година активноста, ние секогаш баравме да се смени.
инцинераторот со нова верзија. Но ако Скопје е 14 километри од Дрисла, селото Батинци е на само 1 километар. Еве ги сведоштвата на мештаните. Ерка шум маде, венера кеже, машум и вен натен. А терес го ндези на то дишкаѓа, но ке дишка диден ка фор, ама натен ка шум. Шум ере на ере ронд, јо веќ кту нгад, па кејт ке дум. Кејт Батинци ошто и венера. Дичив чвар асфалт. Веќе не та фотографоје. Кио да кио па се дисе, ма сам деа тоа честичкат хин на пархунд. Нјерзит еден, нјерзит кет ме грипа. Мид, вајне ера, кет мид, јон, кет смунд, кет катун, јон, и на смунд. Биде по нијес. Чиши, да, кет джубр, скавин, кет тон. Количеството на согорен медицински отпад за 15 години е зголемено дури за 7 пати. Од 115 тони во 2000-та на 775 тони во 2015-та година. Со тоа е зголемена и емисијата на штетни материи во воздухот од Дрисла. На веб страницата на депонијата пишува дека инсенераторот може да согорува и друг вид отпад по барање на правни и физички лица, без да се наведе дали тие може да бидат и од странство. Ова за екологистите отвара сомнежи, каков и чиј отпад досега бил горен во Дрисла. Дополнително со дозволата на законот за увоз на отпад, значи би можеле да видиме преку финансиските извештаи од кои извори се добивани средства за да ги поврземе со видот на отпад или за која цел се тие средства нели наменети. И на таков начин да се прави дополнителна контрола на јавното предпријатие, тоа би требало да се транспарентни во секој случај, али финансиската ревизија и контрола мислам дека ќе ни даде појасни податоци за како вид на отпад и колкава количина на отпад станува збор што се горел во медицинската печка. Заменик министерот за животна средина Јани Макрадули вели дека пред 2 години Дрисла побарала, но министерството не одобрило увоз на отпад. Ова се совпаѓа со периодот на аферата со радиоактивниот отпад од Италија, за кој албанските медиуми пишуваа дека требало да заврши на Дрисла, но му се губи трага. Во 2016 година, согласно таа една афера што постоела, објавена во албанските медиуми, имало барање од Дрисла за увоз на отпад, Министерството за животна средина ја одбило тоа барање, не го одобрило. Дали во вакви услови со ваков инсенератор, Дрисла давала услуги на физички или правни лица за уништување отпад? Та можела да го даде? Не. Та може, немало. Таква дозвола нема добиен. Се разбирам, има други субјекти од Македонија кои што ја користат Дрисла како партнер за своите потреби, но ова не е направено. Раководството на депонијата и надлежните државни институции тврдат дека од почетокот на годинава не се согорува медицински отпад, туку дека тој само се складира. Но додека во петокот снимавме во Дрисла, лесно воочливо беше дека таму има само еден контейнер со медицински отпад што чека уништување. Тоа е премногу мала количина отпад во услови на, како што се тврди, двонеделно неработење на печката. Дали сепак некој ја мами јавноста? Дали некој ја мами јавноста ќе остане неодговорена загадка, барем за сега. Дарете уште една пауза по која се темите за името, за апсењето на пратениците, за судирот градоначалник Совет во Гостивар. Сеси машине, мија ономасија, ерга омнес, που θα ισχύει еннади όλων και θα χρησιμοποιείται και από τους γειτονές μας στο εσωτερικό τους. 360 степени во Атина пред Нимиц да излезе со рамка за решение и пред средбата за ЕФ Ципрас. Кој ќе пресече дали приведувањето на пратениците беше законско? И не само што ништо не се случи, туку МВР не кажува дали ќе преземе било што по препораките од Народниот правобранител. Народниот правобранител пак не сака да ги коментира постапките и изјавите на министерот за внатрешни работи. Дали уставот е тесно скроен? Ако повторно не се стави буџетот во дневен ред, ќе мораме да одиме на нови избори за советници. Кочничар на сите работи во овој момент е градоначалникот Таравар.
Се враќаме со 360 степени. Најавите дека во следните неколку месеци е можно затворање на прашањето за името, ја вратија темата на насловните страници на весниците и во ударните термини на телевизиите во Грција. Можен ли е компромис и кои се главните стравувања на грците? Од Атина известува Владимир Мирчевски. Овој период Атина го живее безмалку во секојдневни протести, главно насочени против пакетот закони од кои зависи меѓународната финансиска помош за земјата. Но и новите најавени удари по живот на грчкиот граѓанин не ја истиснаа деновиве најактуелната тема овде, прашањето за името. За илустрација, ова се дел од главните наслови во денешните изданија на весниците. То има македонска салата, етнос, патот на Скопје кон НАТО оди преку Грција, Караманлис за Реал Ньюс, не постои македонска нација и тоа треба да се разјасни и официјално да се прифати. Катемерини, ова е клучна фаза за изнаоѓање решение во пресрет на новата рунда преговори. Два дена пред средбата во Њујорк, медиаторот Метју Нимиц во интервју за грчкиот јавен сервис ЕРАТА изјави дека рамката со идеи што ќе ја понуди е комбинација од веќе предлагани елементи. Еден дел од интервјуто на Нимиц е особено интересен, оној во кој апелира и до грчката страна да покаже чувствителност за прашањето за идентитетот на соседите. There's nothing totally new. I think I said this once before. There's no new magic in the issue. We know what the problems are. We know the point of view in Athens. We know the point of view in Skopje. So there are obviously elements that have come in the past. So you will present the name and ideas that you have already negotiated in the past. Over the years, I've made various suggestions. Sometimes one country has found them useful. Sometimes the other country has found them useful. And I think that what I would try to do is take elements that I've heard from both sides. Mm-hmm. In media, on both sides, we have seen lately different names, always with a modifier. North Macedonia, Nova Macedonia. Mm. Are you planning to present them only one name? And what type of modifier? I'd love to talk to you about it, but I think it's a little premature today, given the fact that the meeting is next week. And I don't think it's appropriate for me to start talking about particular names. So, what other issues are sensitive for both countries? Yeah. There are ancillary issues besides the issue of the name, that is the usage, that is issues of identity that are of great concern in the northern neighbor, and one has to be extremely sensitive about that. There are concerns in Greece. Also about historical issues of appropriation of historical heritage, of school book issues that also need ultimately to be addressed. So these group of ancillary issues that we know about are important, but I think there are solutions to them, and two friendly neighbors can resolve them if we get the basic issue resolved first. Од грчките официјални представници, најдалеку досега во образложение на ставот на Грција отиде портпаролот на грчката влада, Димитрис Дзанакопулос, во интервјуто што го даде за едно солунско радио. Еве дел од тој разговор во кој, од една страна, портпаролот на владата зборува за промена на уставното име, а од друга, вели дека идентитетот е наше прашање. Ξέρετε γιατί όμως το λέω. Όχι γιατί κυνηγάμε, όχι γιατί κυνηγάμε για το ψήλο το πείδημα. Γιατί φοβόμαστε μια σύνθετη ονομασία, η οποία θα είναι για χρήση μόνο δική μας και οι γείτονές μας θα συνεχίσουν στο κομμάτι να χρησιμοποιούν τον όρο Μακεδονία όπως σήμερα, στη γλώσσα και όλα τα υπόλοιπα τα οποία αποτελούν και θέμα. Ένα σοβαρό θέμα. Επομένως θέλουμε να ξέρουμε αν η κυβέρνηση μιλάει μία ονομασία για όλα σε κάθε περίπτωση. Μα είναι προφανές, το έχει πει ο Υπουργός Εξωτερικών, το έχει πει ο Πρωθυπουργός, η θέση μας είναι μία ονομασία έργα όντες που θα ισχύει έναντι όλων
και θα χρησιμοποιείται και από τους γείτονές μας στο εσωτερικό τους, δηλαδή θα υπάρξει και αλλαγή της συνταγματικής ονομασίας για να μπορέσουμε να βρεθούμε ναι. σε πεδίο λύσης. Εγώ δεν μπορώ να φανταστώ πώς οι Σκοπιανοί θα δεχθούν αλλαγές στο Σύνταγμά τους, στη ραχοκοκαλιά εννοώ και των βασικών θεμάτων τους και για το εσωτερικό της χώρας τους. Αυτό είναι το κρίσιμο θέμα. Θέλω να μου πείτε. Έχει προκύψει, κύριε Διαμαντόπουλε, επιτρέψτε μου να σας πω ότι το τελευταίο διάστημα με τη νέα πολιτική ηγεσία στην γείτονα έχουν υπάρξει πολιτικές τοποθετήσεις οι οποίες ανασκευάζουν σε πάρα πολύ μεγάλο ναι. βαθμό ένα ολόκληρο αφήγημα το οποίο είχε προωθηθεί και υιοθετηθεί. Κύριε Τζανακόπουλε, αυτό χτίστηκε και κόντεψε να ριζώσει 100 χρόνια. Πιστεύετε ότι ξεριζώνεται επειδή ο Γκρουεύσκι έχασε την εξουσία και βρέθηκε εκτεθειμένος από υποκλοπές ή οτιδήποτε άλλο? Πιστεύω. Δηλαδή, καταλάβατε, εμείς που ζούμε ναι. τους Σκοπιανούς κάθε μέρα στην Ποτίδεα, στην Εγνατία, στο πάμε, πηγαίνω, ερχόμαστε συνέχεια. Και ξέρουμε πώς λειτουργούν στο εσωτερικό τους οι άνθρωποι. Είναι στη ραχοκοκαλιά τους πλέον. Δεν υπάρχουν. Εμάς αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι τα νομικά κείμενα και διεθνείς συμφωνίες. Σωστό. Από εκεί και πέρα το τι, σωστό. Ο τρόπος με τον οποίο κάθε λαό... Σωστή παρατήρηση, αλλά πιστεύω να... Και την ιδεολογική ταυτότητα είναι δικό του θέμα. Πιστεύω να καταλαβαίνετε ότι και οι αντιρρήσεις... Ιδεολογική λογοκρισία. Σωστά, κύριε Τζανακόπουλε. Ο αυτοπροσδιορισμός είναι μεγάλη σημασία και είναι αγαθό της σύγχρονης ανθρωπότητας. Δεν το συζητάμε. Αλλά από εκεί και πέρα, δηλαδή το πώς θα λέω εγώ τη γλώσσα μου, είναι δικό μου θέμα. Се вкупната атмосфера овде се чини сега е помалку оптимистичко отколку пред неколку недели. Искусниот новинар Ставрос Лиерос зборува за промена на уставот и за потреба од дистинкција, не само географска, туку и идентитетска. Στην πραγματικότητα το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι να συμφωνηθεί τι είναι αυτό το κράτος. Ξέρετε, η Μακεδονία είναι μια ευρύτερη γεωγραφική περιοχή. Πέρα από τη Φιρόμ υπάρχει η Βουλγαρική επαρχία του Πυρήν και υπάρχει αυτό που εσείς λέτε Μακεδονία του Αιγαίου, η Ελληνική Μακεδονία. Το ερώτημα που μας χωρίζει είναι εάν πρόκειται για μία πατρίδα ενός έθνους που είναι διαμελισμένη, χωρισμένη. Εάν η Ελληνική Μακεδονία είναι ένα κομμάτι της Μακεδονίας και είναι υπό ελληνική κατοχή, όπως συχνά αναφέρεται. Ή εάν η Μακεδονία, η ευρύτερη περιοχή, είναι μια πολυεθνική περιοχή. Δεν αναφέρομαι στην ιστορία, στους αρχαίους χρόνους. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Αναφέρομαι στη γεωπολιτική, στους νεότερους χρόνους και βέβαια στο σήμερα. Εάν συμφωνήσουμε ότι οι Σλάβοι της Μακεδονίας είναι μία από τις εθνότητες που κατεχούν στην ευρύτερη περιοχή, όπως Έλληνες, Βούλγαροι, Αλβανοί, παλαιότερα Οθωμανοί πριν φύγουν, Εβραίοι στη Θεσσαλονίκη, τότε νομίζω ότι το πρόβλημα της ονομασίας θα μπορεί να λυθεί εύκολα. Αυτό που είναι το κύριο εμπόδιο για την Ελλάδα είναι ότι το μέρος, αναφέρομαι στη συγκεκριμένη εθνότητα, εμφανίζεται ως όλον. Μονοπολεί τον όρο Μακεδονία. Μονοπολεί τον όρο Μακεδονικό. Μακεδονική εθνότητα, μακεδονική γλώσσα. Εάν αποδεχθούν ότι είναι μέρος και όχι όλων, εάν αποδεχθούν ότι αυτή η περιοχή είναι μια πολυεθνική περιοχή και ως εκ τούτου δικαιούνται τη χρήση του όρου Μακεδονία στο μέτρο που είναι μέρος και όχι όλων, τότε νομίζω ότι η λύση του προβλήματος θα είναι πολύ εύκολη. Νομίζω όμως ότι αυτή η συζήτηση δεν γίνεται, ενώ θα έπρεπε να έχει προηγηθεί τη συζήτηση για το όνομα. Do you think that position of ANEL is making more difficult situation for the opposition, for Νέα Δημοκρατία, who is in fear from ANEL, that now it would not support a solution, even though the geographical qualifier, a compound name with a composite name with a geographical qualifier, was one of the positions of Nea Demokratia 10 years ago.
Τι θα είναι αυτή η συμφωνία? Αν είναι μια συμφωνία για όλες τις χρήσεις, έργα όμνες όπως λένε, δηλαδή αν υπάρξει αλλαγή της συνταγματικής ονομασίας αυτού του κράτους και υπάρξει μια διευκρίνηση ό,τι αφορά την εθνότητα και τη γλώσσα, δύσκολα θα βρεθεί κάποιος να τορπιλήσει μια τέτοια συμφωνία στην Ελλάδα. Επαναλαμβάνω, το κρίσιμο ερώτημα είναι, μπορεί να προκύψει μια τέτοια συμφωνία? Η γνώμη μου είναι ότι είναι δύσκολο. Δεν θέλω να το αποκλείσω. Καταλαβαίνω και τις δύο πλευρές. Ήδη πριν από λίγο μιλώντας μεταξύ μας, υπήρξε μια σύγχυση για τη χρήση του όρου Μακεδόνας, Μασεντόνια. Εάν αυτά δεν διευκρινιστούν, είμαι σίγουρος ότι τα εμπόδια θα υπάρξουν όχι μόνο στο πολιτικό επίπεδο μεταξύ των ελληνικών κομμάτων, αλλά και στο επίπεδο της κοινής γνώμης, της κοινωνίας, θα υπάρξουν αντιδράσεις οι οποίες θα εμποδίσουν και το πολιτικό σύστημα να προχωρήσει. Нашата анкета на Атинските улици го илустрира резултатот од истражувањето на јавното мислење објавено вчера, според кое 68% од грчките граѓани се против сложено име што ќе го содржи терминот Македонија. Εγώ δεν θέλω λύση. Καμία λύση, μόνο να είναι η Μακεδονία ελληνική. Και καμία άλλη. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Με ενδιαφέρει ότι το όνομα Μακεδονία ανήκει στους Έλληνες, είναι ελληνικό. Κοιτάξτε, είναι... έχω διαβάσει ότι τα αλβανικά μέσα μιλάνε ότι το όνομα θα είναι Νέα Μακεδονία. Δεν μπορώ να σου πω τώρα με ακρίβεια, συμφωνώ, γιατί... Εντάξει, αυτοί αποφασίζουν, εγώ τώρα δεν μπορώ να πω κάτι. Οπωσδήποτε ένας γεωγραφικός προσδιορισμός θα ήταν ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή. Είμαι αισιόδοξος, εκεί δείχνουν όλα τα γεγονότα. Печатокот од терен е дека оптимизмот на владите на двете земји, на Брисел, Вашингтон и на Берлин, дека сега е моментот за конечно затворање на спорот, не е базиран на промена на ставовите во грчката јавност. Овде се уште постои голема скепса и доминираат ставови кои се чинат тешко достижни и за најлибералните гледишта во Скопје. Сепак, дипломатијата понекогаш знае да го направи возможно и невозможно. За 360 степени, од Атина, Владимир Мирчевски. Очигледни се разликите и стравовите со кои живее грчкото обштество. Иако дел се ирационални, сепак треба да се прифатат како реалност, како што се резервите и стравовите и во нашето обштество. Продолжуваме со темата за приведувањето на пратениците особничени за настаните во парламентот од 27 април и заклучокот на Народниот правобранител дека полицијата действувала спротивно на својот правилник. Прашањето што ги отвора колегата Александар Димитриевски се: зошто постојат разлики меѓу уставот и законот од една страна и правилникот на МВР од друга? И дали всушност уставното решение е недоречено и остава простор за злоупотреби? Приведувањето на пратениците е направено незаконски, брифираше Народниот правобранител на крајот на декември и препорача министерот за внатрешни работи да спроведе целосна постапка за испитување на начинот на постапувањето на полициските службеници, да утврди одговорност и да се санкционираат прекршителите на правата на пратениците. Приведувањето на пратениците е законско, му одговори веќе следниот ден министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Полицијата постапуваше врз основа на наредба издадена од судот и во рамките на тоа ние сме постапиле врз основа на нашите законски овластувања. Дојде и помина нова година. Дојдоа и помина и други празници. И не само што ништо не се случи, туку МВР сега не ни одговара дали ќе преземе нешто по препораките на Народниот правобранител. Народниот правобранител не сака да даде став што мисли за изјавите и постапките на министерот. А станува збор за исклучително важно прашање, бидејќи преписката е помеѓу две релевантни институции, и тоа за права на пратениците, од кои и министерот и Народниот правобранител црпат легитимитет. Обидот да се одгатне прашањето кој е во право, а кој не, почнува токму од аргументите на Мемети и на Спасовски. Наодите на Народниот правобранител се темелат на правилникот за начинот на вршење на полициските работи. Во него пишува дека ако лицето кое се приведува се повика на имунитет, полицискиот службеник мора да го прекине приведувањето. Во случај кога не му е одземен имунитетот и покрај писмената наредба за негово приведување, истото нема да се изврши,
а надлежниот суд ќе се извести од страна на полицискиот службеник за причините поради кои не е постапено по наредбата. Министерот Оливер Спасовски не го демантираше овој факт кога ја правдаше постапката на полицијата со пратениците. Туку се повика на законот за кривичната постапка. Законот е повисок акт од правилникот и не може правилник да дерогира закон или устав на Република Македонија. Тоа е основно правило во правото. Ако се проверат цитираните одредби, Спасовски и Мемети се во право. Законот за кривичната постапка на вистина не прави разлика дали лицето кое се приведува има или нема имунитет. Од друга страна, полицискиот правилник ја прави таа разлика. Со други зборови, останува нејасно зошто во правилникот има детализирани одредби кои што ги нема на ниту едно друго место. Ова навидум маргинално прашање е исклучително важно. Остане ли неразрешено, кој ќе гарантира дека во иднина нема да предизвика злоупотреби? Пример за злоупотреба може да биде приведување пратеници по нечија потреба, без претходно да им се симни имунитетот што може да влијае на распоредот на силите во парламентот, кога на дневен ред има важни теми. Според македонскиот устав, ваквата можност не е забранета, бидејќи е дефинирано дека пратеникот има имунитет само од притворање, а не и од приведување или друга форма на задржување. Имунитетот не важи само во случај кога пратеникот е фатен на лице место во вршење на кривично дело, за кое е предвидена казна затвор од најмалку 5 години. Во европските законодавства нема воедначена пракса, но во основа одредбите кои важат во Македонија. Во слична форма ги има во континенталните системи, како Германија и Франција. Со битна разлика, што таму имунитетот важи и за приведување, односно, освен ако не е фатен на дело, пратеник не може да биде задржан ако предходно не му е симнат имунитетот. Таа традиција е пресликана и во документите на Европскиот парламент во кој се вели дека имунитетот го штити пратеникот. Од каква било мерка на задржување и отправна постапка, имунитет исто така ќе се применува и за пратениците додека патуваат до и од местото на заседание на Европскиот парламент. Не може да има повикување на имунитетот кога пратеникот е фатен на лице место во извршување противзаконско дејствие. Дали припишување на уставот и законите за кривичната постапка намерно или ненамерно, одредбата за имунитетот е стеснета само на притвор. Уште повеќе што полицискиот правилник се занимава и со прашањето за приведување лица со имунитет. Со оваа тема, цел месец се занимава Хелсиншкиот комитет по барање на ВМРО од ДПМН. Јас мислам дека целиот овој случај отвара дилеми кои што ќе треба да бидат решени на еден, да речам, законски начин во смисла на можеби надоградување на законот за кривична постапка, притоа проширување на одредбите кои се однесуваат на претеничкиот имунитет во самиот устав. Исто така јас не ги отфрлам можностите, имајќи предвид дека Македонија е општество каде што можеби треба да има секогаш многу конкретни и јасни одредби за да не може да дојде до злоупотреби, бидејќи сите сме свесни дека законот во последните 11 години беше и текако злоупотребуван заради постигнување на политички цели и за да се осигураме и ние како општество притоа да не дојде до тоа да во одреден момент и самото собрание можеби некогаш биде блокирано поради ваква некаква волонтаристичка постапка на лишување од слобода на претеници без да им се одземе имунитетот. Но, се додека такви измени не се случат, Пировска е на став дека на 28 ноември полицијата постапила законски. Според законот за кривична постапка се е чисто. Чекорите кои што биле преземени се сосема во согласност со законот за кривична постапка. Како што и ви ги објаснив. Буквално, ако отворите законот за кривична постапка, ќе видите дека така треба да се преземаат чекорите кога станува збор за започнување на истражна постапка, која што, нели, како што наведов и предходно, започнува со наредба за спроведување на истражна постапка, која што обвинителството ја доставува до судијата за предходна постапка во прилог со целосна документација и доколку смета со предлог за утврдување на мерка притвор. Сепак, за Хелсиншкиот комитет случајот со приведувањето на пратениците не е затворен. Остануваат отворени прашањата, имало ли потреба од лисици на рацете на пратениците ако не давале отпор, и дали со тоа им се прекршени правата? Колку часа биле држени во судот?
Конечната оценка ќе ја донесат кога ќе им одговорат институциите кои досега не го сториле тоа. Судирот меѓу градоначалникот Арбен Таравари и мнозинството во Советот кој е под контрола на ДУИ СДСМ ја остави Обштина Гостивар без буџет за 2018-та. Ако не се донесе до 31 март, законот предвидува организирање нови избори за советници. Иако сите зборуваат за соработка во интерес на граѓаните, за сега нема решение на повидок. Славица Филиповска за случувањата во Гостивар, кои се причина и последица на односите на централно ниво меѓу Алијанса за албанците од една и СДСМ и ДУИ од друга страна. Гостивар среде јануари. На прв поглед се функционира вообичаено. Но во општината и во Советот врие. Ако повторно не се стави буџетот во на дневен ред, ќе мораме да одиме на нови избори за советници. Кочничар на сите работи во овој момент е градоначалникот Таравари. Не е политички, него сакаме, пошто сме гласани од народот и сакаме за сите да бидеме исти и да се донесват одлуки за доброто на сите. Гостивар е меѓу редките општини кои не успеаја да го донесат буџетот за оваа година. Ова е прва задача за Советот во кое мнозинството го има коалицијата предводена ДУИ СДСМ, а градоначалникот е од спротивниот табор, од Алијансата за албанците. Мнозинството одлучи за председател да го избере Насир Муслиу од редовите на ДУИ. Тој тврди дека немал време за повеќе активности по вина на градоначалникот, бидејќи формалностите по назначувањето председател на Советот доцнеле, а потоа почнале празниците. Објавата на именување на председател на Советот во Обштина Гостивар со заднацнување се објави во службен гласник на Обштина Гостивар. Тоа заднацнување траеше, значи, подолг период, значи, од одложување на конституцијата седница од 17-11 месец, објавувањето се деси на 25-12. Значи, тоа беше еден разлог да ние не можеме да одржиме седници други, пошто главниот разлог за да биде да има легитимитет председателот на Советот да свика седница, е објавувањето на службен гласник, имерувањето на председателот на Советот. Но дури и да се свика седница, ДУИ бара од Таравари да не ги брка нивните кадри од училиштата. Ние не го потенцираме да бидат повеќе наставници од ДУИ, него да бидат примени наставници кои го исполнуваат условот. Има професори кои се вработени, кои исполнуваат услови. Значи, сакавме и тука да има транспарентност, да се примат или да продолжат тие што исполнуваат услов. Значи, има државен испит, има 3-4 години што работел, е адекватен, сега да продолжи тој или тие, да не се примат други што не ги исполнуваат услови. За Муслиу ова не е политичка оцена. Вели уште неделава ќе свика седница на Советот, но тоа нема да значи веднаш и гласање на буџетот. Советникот од СДСМ Зоран Ангелов е подиректен и тврди дека Таравари направил лоша математика за годишните расходи во предлог буџетот, кој тежи околу 16 милиони евра. Ние не можеме да поддржиме буџет, каде што е од круцијално значење за граѓаните на Гостивар, посебно оние со православна вероисповест, каде што треба да се изврши докуп на земјиште за гробни места. Не можеме ние да прифатиме буџет каде што основно во денешно време да нема канализациона мрежа во населба Млаки, каде што ќе интервенираме со амандмани. Ние настапуваме наискрено, со наискрени намери, без никакви сопки да ставаме за буџетот. Меѓутоа, овие барања што се основни за потребите на граѓаните на Гостивар зборувам, мора да бидат ставени во буџетот. И за СДСМ е проблематична смената на директори во училиштата што ја спроведува градоначалникот Таравари. Иако реагиравме ние за некои работи, сепак тој рече дека поставил стручњаци. Меѓутоа, не можеме и мора да се каже дека Таравари во Гостивар, односно Алијансата на албанците е во коалиција со ВМРО-ДПМН. Безрезервна поддршка не може да добие, затоа што сепак, ако бара поддршка од нас, од мнозинството, сепак ќе треба да се споделат и одговорностите за сите работи што се случуваат во Обштина Гостивар.
Усвојувањето на годишниот буџет на општината е една од основните законски надлежности на Советот. Ако буџетот не се изгласа најдоцна до 31 март, Законот за локална самоуправа предвидува распуштање на Обштинскиот совет и организирање нови локални избори во таа општина, но само за советници, а не и за градоначалник. Во таков случај, најголема полза би имала Алијансата за албанците. Вели градоначалникот Таравари, чија проценка е дека нови избори би донели ново мнозинство во Советот. Во негова полза. Никој не рекол дека јас инсистирам овој буџет вака како што сум го спремил, јас со мојата администрација, мора тоа да помине. Ни потразно. Значи, јас сум побарал од нив да го ставиме буџетот на дневен ред. Дури побарав пред нова година да го ставиме, за да бидат испазени роковите, и потоа можеме ние уште 2, 3, 4 недели да дискутираме. И оваа граѓаните го знаат. Еве, дуј утре нека излезе во Гостивар на избори, ќе виде како ќе помине. Значи, сите обструкции, сите можни начини на блокирање ги употребуваат, а што ми е најжалосно, дека индуцирани од тоа се и СДСМ-овците. Значи, иста приказна како што делува ВМРО и ДУИ, исто сега се не се ВМРО и ДУИ, туку се СДСМ и ДУИ. Таравари сменил 12 директори на училишта, сите кадри на ДУИ. Не се сменети само двајца директори од редовите на ВМРО ДПМН и еден од Турска партија. Тој не гледа проблем во разрешувањето и во другите разместувања што ги направил. Ја морав околу 15-20 луѓе да ги разместам, тие земаат исти плати. По администрација се нека направија жалби и сите жалби се одбиени. Директори на училишта, нормално, јас не можам да ги оставам директорите на ДУИ да продолжат, кои што цела кампања не дека беа членови на ДУИ, туку беа на терен кои што беа готови да се тепаат со луѓе, да полнат кути за ДУИ. И градоначалникот и советниците убедуваат дека граѓаните нема да го почувствуваат политичкиот судир. Тој засега и не се чувствува, бидејќи многумина од граѓаните и не се информирани што точно се случува во општината. Не знам што се случува во општина. Ова се тие луксузни жити, мајка. Дел пак порачуваат дека избори за нови советници не би требало да има. Да работи сега, треба овој градоначалник да постигне договор и така да не се има нови избори. Не би требало, мислам. Градоначалникот е на своје место. Е сега тие другите структури што се тие више, тоа е веќе друга. Таравари стана прв човек на Гостивар по два изборни круга. Доби повеќе гласови од кандидатот на ДУИ Невзат Бејта, зад колку застана и премиерот Зоран Заев. Таравари се обиде да направи мнозинство со ВМРО ДПМН и БЕСА, но бројките беа на страната на опонентите. Мнозинството во Советот во моментов има 16 од вкупно 31 глас. Жестокиот политички судир од локалните избори во Гостивар продолжува да се чувствува со сета своја жестина и денес. Главните актери тврдат дека нема да дозвола судирот да се изостри до ниво по кој ќе треба да се организираат нови избори за советници. Но засега нема ниту јасни сигнали за функционална кохабитација меѓу градоначалникот и мнозинството во интерес на граѓаните. За 360 степени од Гостивар, Славица Филиповска. Наредте уште една многу кратка пауза, а по неа е саботажата. Останете на Алсат. Наредте и првото издание на саботажата во оваа нова година. Сладкоречивоста и комплиментите се реторичко празнословие и пропагандно дежави, ако не се подкрепени ниту со форма, камо ли со суштина. Зборот реформа како најкористена фраза во изминатите две деценије на пат да доживее потполна модификација на значењето, освен како формула за манипулација со јавноста, сега се употребува и како хваласпев за незината невидливост. Работата е завршена. Од тој аспект, успешно е завршена. Се работи за врвни професионалци во својата област во Република Македонија. Целата влада им е благодарна на нивната контрибуција и се што одработија. Не тапшаат по рамо и не викаат дека супер нешто сме сработиле, кога ништо не сме работеле. Обврските кои што ги имаше овој совет
се исполнети во целост. Сме извршиле својата задача и покрај тоа што ние се уште разговараме за тоа што е навистина нашата задача. Сега одиме во суштинска имплементација на реформите. Ова е една многу интересна ситуација. Со ваков циклус на преобразба во кој всушност ништо особено не се ни менува, па дури нити свеста за потребата од неа се наоѓа и опозицијата. Се фрла магла само врз огледалото во кое и натаму, според сите јавни анализи и приватни дошепнувања, се гледа повторно истиот лик. Ова е екипирање и комплетирање на ВМРО-ДПМН. Се уште ВМРО-ДПМН е во сенката на фамилијата. Че спојна младост кај искуството. Контролирани по разни основи од страна на браточедите на Груевски. Луѓе кои што и знаат работите, познати во своите средини. Луѓе кои што се препознатли во јавноста како довчерашни извршители, слепи извршители на наредбите на Груевски на неговото семејство. Ослободувањето од фамилиарниот баласт не е само партиски, туку и државен проблем, особено кога кај наследниците не постои никаква намера да се откажат од привилегијата на натамошно користење на оставштината. Ветувањето за преселба не може да донесе никаква новина, а камоли подобрување на квалитетот, ако интериерот, мебелот и конечно функционалноста остануваат напомо исти. Ние само ќе трошиме пари, да се преселува УБК, тоа е као јас да се преселам во друг стан. Може ќе се разведам со жена ми, ама ќе мене ќе останам при слушкувањето со нова жена. Од прилика некако така ви доаѓа. На истиот начин се лекува и синдромот на боневизмот во политиката и најавениот домакин му ќе само козметичко озаконување на патните трошоци, со кое наместо 4 во джебот ќе влегуваат скромни 2000 евра месечно. Ама сега се уверлив и цврз доказ. Предлагаме на платата да се врши само врз основа на фискални сметки за платена патарина, кои што се платени исклучиво со кредитна или со дебитна картичка, која е во собственост на пратеника. Гласачите од натрешноста се полни со разбирање за потребата на пратениците со коли да доаѓаат во Скопје. Отием картите за автобус се скапи, ем стравуваат дека нивните избраници би можеле да се изгубат во метрополата. И автобусот, знаете дека карта од страна коси, треба да ја извеш картата. Ние не знаеме, например, автобусите, кој автобус за кај оди, се че заглавиме на некој начин. И на крајот, за оние што се почесто заглавуваат. Маските не помагаат, тие се само привремена заштита. Еве, јас ја носам маската, ама па и маската ме гуши, мене и таа некако не ми дава онако убаво да се земам воздух. Зад ниту една маска не може да се земе свеж воздух. Време е да почнат да паѓаат, за да се диша нормално. Достапни сме и на веб страницата 360stepeni.mk и на Facebook и Twitter. Бидете со нас и в петок од 22:30. Пријатно.